Денеска се полагаат изборните предмети од државната матура, кои учениците не ги положиле во јунското полагање. Велешките средношколци денес со почеток во 10 часот започнаа со решавање на тестовите, а со истите завршија во 13 часот. Годинава како училиште во кое сите ученици од четирите средни училишта полагаат државна матура е Средното стручно „Коле Неделковски“. Најголем број на ученици кои не ги положиле изборните предмети во јуни има од гимназијата „Кочо Рацин“, а најмалку од Средното стручно „Димитрија Чуповски“. Се полага вториот предмет. Можам да соопштам бројката на ученици кои што полагаат. Денеска од „Коле Неделковски“, значи, полагаат 15 ученика, од гимназијата „Кочо Рацин“ 16 ученика, од економското училиште осум и од хемиското училиште пет ученика. И што да кажам, значи, полагањето е на англиски јазик, претежно, француски јазик има така помала бројка и математика основно ниво има двајца ученици. Полагањето на државната матура се спроведува веќе шеста година поред. Учениците полагаат два екстерни предмети, мајчин јазик и математика или еден странски, и два интерни изборни предмети. Нејзиното полагање претставува предуслов за учениците да продолжат со школување на некој од универзитетите ширум земјава.